една одлична студентска десетка во раците на Ангел Костевски од Скопје. Ангел, добра ти вечер, добре ми дојде. Кажи ми, ти се брзаше нешто многу за навака, нешто нога пред нога, лека полека. А последна година, Бога ми се брза. Ти се брза или не ти се брза? Се брза, да што побрзо да завршиш. Да завршиш овде. Да завршиш, односно да завршиш со милионот. Со милионот, да. Така, имаш ли ти начин како ќе го земеш милионот од банкарот? Па ќе видиме во текот на играта, ќе почнеме нешто, па ќе видиме како ќе завршиме. А ќе си почнеш со шема или без шема? Некоја шема има во главата, нешто, некои бројки имам и за чување, и за отварање, па ќе видиме како ќе. А Амалија имаш ли? Амалија, внуците сам ја, Амалија. Ка се здрави и живи. Четири внучиња. Така. Ангел, пензионер, пензионер. Да. Од каде се пензионираше? Во Граните. Колку работа... имаш работен стаж? Од 45 години стаж као возач. Доста, работа, доста цела... беше за овој живот доста работа. Беше, да. Малку одмор доста, сега. Да. Добро, Ангел, значи кажа за шемата, за Амелијата. Кажа, десеткава ти значи ли нешто? Десетката, као број, не би значи. Имав тука, ја извлекав една десетката. Во неја имаше плаво, па сега ќе видиме во десетката шо ќе... Овој пат ќе видиме. Надаме нешто... Нешто високо. Високо, ја. Ајде, кажи ми со кого си дојден, ови кои се овие три дами што си ни ги донел. Те почнем од сопругата. Ајде, која е сопругата? Во средина. Во средина, здраво. Да. Здраво, јас сум Радмилка Костевска, сопруга на Ангел. Радмилка? Костевска. Да, а презимето пеја. Сега, колку години сте заедно? Многу малку, 46. 46 години, баш 46. Убаво. Драго ми е, тоа е Радмила, која е овде? Јас сум Нада Станковска, сестра на Ангел. Драго ми е. Нада, Радмила и? Јас сум Калина Дрска, сестра на Ангел. Па е, Нада е постарата, Калина е немала. Јас сум помала. Помала, значи двете помала, сестри да. И значи, најбитните жени во твојот да, живот. Така ли е? Да. Добро. Ангел, женскава подршка, дал ќе ти се смеат само по вака на отворењето на кутиите или ќе ти помогнат, тоа уште не знам. Договараме да помогат. Да помогнат. Да, е може да биде така. Да, така. Да. И ќе ти треба помош за да го освоиме милионот или најмала рака да не го отвориме ако не е во твојата кутија. Оти никој не знае која сум во која кутија се наоѓа, не заборавам дека во претходната емисија. На преворачката може да се отиде со 100.000 динари доколку ја прифатеше неговата понуда бидејќи нели и тој ризикуваше сметајќи дека можеби има 100.000 сакаш дека што има, ама буквално сгреши и тој, а Бога ми и та. Затоа се вика сели нешто. Така е, да видиме како ќе биде вечерва. Да. Така е. Ангел, отвораш кутија како што сакаш, ја продаваш тоа што ти сакаш, дали може да почнеме? Можеме. Ова е играта на Ангел Костевски од Скопје. Почнуваме сега прва рунда 5 кутија. Аплаузот, Вели, почнувај. А ќе почнеме со комшијата Бован, седмица, мој роген ден. А седми четврти? Седми четврти е роден, ајде, одиме со роден денската седумка, отвори ја кутијата. Со среќа. Нека биде сина. И сина е, браво. Нека да ги разгледаме малку. Довдека малце, по-симпатичи се, по-интересни, сите ги гледаме. Ајде, петка, Златко. Златко, отвори кутијата. Нека биде сино. Така е, браво, второ сино. Одличен старт. Одиме со третата. Ловчо, ти шо мислиш? Имам нешто пречесо. Цело време надвор дискутираме вака, така, ајде видиме сега што ќе кажеш. Доки 30 имам. Славче вели дека има до 35.000 максимум. Ајде, Славче, отвори да ви. Отвори кутијата, па има нешто по-ниско. Хоќе да знаеме што имаш. Така е. Со среќа. Отвори кутијата. А таму? 2.000 денари, браво. Има право беше и Славчо. Рече до 35. Чека да пина малку водичка, почне устата да ми се суша. Слободно. Веќе се суши грлото. Да. Ја мислам еден. Ја мислам еден, не знам.
slobodno možete da se uključite da diskutirate. Se uključi Radmila i Vili, kutija broj 1, Elizabeta, da li ti ja poslušam? Elizabeta je opasna. Beti, što misliš? Ona preska mi reče, vikam, ne ti vikam so sreća. Освен да ти посакам среќа, ништо не би сакала да кажам друго. Не, ќе почуваме делицата. Добро. А четворка, Елеонора. Одиме ка Ели и незината. Ми рече малко, вика, има нешто високо, но четврти месец. Си роден? Да. Да видиме кој е во право или отвори кутијата. Ајде. Со среќа. Така е, браво! Роденденот излезе син, секоја чест, и имаме отворено 4 кутии уште една недели од убава прва понуда. Менка е претежно нова, да познавме. Чекај, Менка, не се брзе, полек имаме време. Последна ова емисија. Последна, нека биде. Па може двојката да отвори. Менка. Отвори кутијата. Браво. Конечно направивме една прва асална рунда после неколку емисии, ова заслужува аплауз. Супер. Имавме совршена прва рунда, само една црвена, за среќа Бајаги ниска. Без среќа. Само една црвена, се друго сино, се не е високо во игра и тоа значи одличен старт за наш Ангел. Ангел, забележав дека зборуваш на некој диалект, од кај ти е потеклот? А јас сум мешан. Од Светеникот не ме кара, у Светениковските села таму сум. Таму сум роден, таму живеам, а и потеклото ми е од Кратово. Потекло Кратово. Кратово. А сега кај живееш? Во Скопје. Сега во Скопје. Колку време живееш во Свети Николе? А во Свети Николе живе до 15 години. Така? И после 15-та година? После 15 години отиде во Зрењане. 3 години бе во Зрењане, во Банат. Аха. До пред војска. Така? После војска се врати пак во Свети Николе. После, кога заврши тамо, префрли во Скопје на работа, одма после војската почне во Гранит, така? Возач. Од 73-та година во Скопје. Така, а со Радмила каде се запознавте? Радмила има романи да се пишува со Радмила. Ау, тоа ќе чуваме за следна, како ова рунда. Само сакам да прашам, од каде е Радмила? Радмила е од Штип. Од Штип. Добро, кај си на во Свети Николе се најдовте? Не, во Радовиш се најдов. Имаме за зборување. Имаме за зборување. Ова ќе биде нешто интересно. Да видиме што вели банкарот. Вечерва за прв пат. Добра ти вечер, банкар, од ова весело друштво овде. Поздрав до сите вас. Ала. У Радовиш завршивме, ма после ќе има уште приказни овај банкару, но имам само да ти кажам една работа, тоа е дека конечно не отме милион во прва рунда и тоа многу не радува и дава и убава понуда. 12.000 денари во старт. Браво, Ангел. Одличен старт, вака треба да биде и продолжението. Сини е во игра, 12.000 денари, кажеш дали понудата важи? Не важи се. Понудата не важи. Тоа значи дека продолжуваме веднаш со втората рунда. Таму имаме за отворање 3 кутии овој пат, 5 ги поминавме. 3 кутии по можност сини. Сам или со друштво останува на тебе, повели. Ти кажете некоја кутија? Мене ми е среќна 21, па сега ти како сакаш. Радмила велика и да видам тоа 21. Ти како си сакаш? Да. Мислењето е мерема, но ти одлучуваш. Ти си одлучуваш. Ја пречуваме мерена малко. Добро. Сака да ја чува. Да видиме кога нема да чуваме. Осмица. 21. Сретна е, да, така. Има една случка на тој. Осмица. Датум. Думав јас тогаш што возило се. Думав. За среќа нема нешто посериозно повреди некој. Така. Стефи има 21. На 21-ви родена. Ај, многу имаме таму. Супругата што запнала, ајде. Многу убави моменти на 21-ви, така што... После вечерва ќе спие само ако нешто отвориш висок. Да видиме што ќе отвориме. Ирема, отвори кутијата. Се среќа. Ала. А таму, па браво, секоја чест. И тоа баш беше запната да ја отвориш оваа кутија. Браво, Радмила.
првата внука ни е на родина, да, на неа се исполни желбата, така? Што имаме два сина ние. Аха, и да има конечно некоја внучка. Да, внучка, да. Стефана. И осмица е среќна. Калина Вили, број 8. Кирил, ти дискутира сега нешто чутиш? Абе, мене ми е сечен број, осмицата, ама отворјаш. Отвори. Кирил, отвори кутијата. Браво, само денар. Браво, Калина. И надвор ми рече Кирил, вика сретен ме, отвори ме, вика, меѓу првите. Меѓу првите. Браво, луѓе, цени во игра, уште една кутија во втората рунда. За одлична втора понуда. Повели Кирил. Ангел усвар. Кирил, отвори кутијата. А се извинувам, повели Ангел. Па личите со тоа, брадите со фризурите. Уште една. Ајде, сестри. Ај, надоти се. Двојка, ја викам. Калина и Радмила беа во право. Да. Ја видиме, Наде. Ајде, Нада, вика двојка. Двојка, или? Двојка ја отворевме, двојка, да. Двојка ја отворевме. Да, бе, тука. Да, двојка ја отворевме. Двојката беше тука. Шиска. Марика, ти шо мислиш? Рече да ја пикам кутијата, па ќе ти кажам уште ќе од. Не знам. Може. Седи си таму, чути. Мире, ти некако ми чутеш. Број 11. Премежуваш. 11. Не? Девојките велат не 11. Која кутија дефинитивно? Гордана? Отвори, Гордана. Да? Отвори. Број 13, Гордана. Нема мислење овој пат, отвори кутијата. Само 750 денари. Браво! Одлична! И тој број ли е среќен со Радмила, тога се запознал. Тога се запознал. Кој тој датум 13, сега ќе ни раскажете како сте се запознале, ама имате, заслужувате аплауз. Сте високо е во игра. Многу сини отворени, само 4 останати во игра, секоја чест. Ајде, што се случи на тој датум? Кај се најде? Во Радовиш сега. Во Радовиш, јас во Гранит, ние таква е фирма градежна, дали, така? По терен, теренска нормално работа. Да. И работевме за бучим рудник од патот го правевме. Така? Само бевме стационирани во бараки и мајка и бабата, уште ја жива, поздрав и до неа. Поздрав и до неа. Работеше и она во град, кујна. Работеше Радмила, као дете, беше малечка, и доаѓаше тамо со мајка да ја гледа. И така се запознавте ние со Радмила. Добро. После колку време почевте да се гледате? После ништо не се гледавме, да ти кажам. Доаѓаше и така се запознавме, ама од прв поглед кој ја видов, окото ми ја фати, си мислам оваа ќе биде... Моја или ничија? Моја или ничија, да. Така. Ќе биде оваа домаќа. Е тоа, да. Тоа е тоа. Да. Тоа е вистинското. Да, тоа е вистинско. Не дека треба да одиш 10-15 години, да, со неа, па да сватиш дека е она за тебе. Да. Туку тоа, ако го доживееш во првиот момент, да, тоа значи, да, дека... Само една недела, толку. Една недела? Една недела. Добро, дали тоа, а дали го имаш истото мислење, Радмила, и ти како него? Кога го видете па, него? Па не, не. Не, не, не. Мајка ми, она немаше мајка. Мајка ми захтеваше мајка. Мајка ми беше... Мајка ми знаеше како добар човек су. Та, те знаеше, викаш, ова, да, момче е ова... за тебе. А она малечка, на 17 години немаше. Кога имаш 17? На 17? А ти колку имаше? 25. 5. 5. 25. Да, да. Значи, што дозвола на мама, се, дозвола, мајки, се може. Да, мајки. Супер. И не сгрешила, гледаме, дека не сгрешила. Да. Така е, браво. Сега за сега, супер. Овие 5 години, супер се, да, ќе видиме. Да. Добро, одлично. Еве, слушнавме ова убава љубовна приказна. Која што заслужува и убава понуда? Банкару. Така е. Браво. Банкар Фили ваква убава љубовна приказна со среќен крај заслужува одлична втора понуда со цели 23.000 денари. Цели 23.000 денари со 35, 100, 250.000 милион во игра. Дали ќе размислуваме за втората понуда, женски? Да, да. Ќе размислуваме? Да. Да ја прифатиме ли? Никак. Значи нема многу размислување.
Ангел, кажи дали ова втора понуда важи. Па лева сите се во игра, големите. Така е, се во игра, значи, браво. Многу нема да размислува, понудата не важи. Така е, понудата не важи, оправдано, браво Кирил. Навистина, фино ме подсети, во право си. Од 3000 преку 10, 20, 35, 100, 250, цел милион ни се во игра. И покрај тоа што втората понуда беше наистина фантастична, како за втора, со цели 20.000 динари, ние одиме да ги удвоиме затоа што имаме одлична игра. Сега треба да одиграме трета рунда слична на овие двете и добиваме одлична понуда. Се потрудеме да видим што ќе направиме. А? Имате некоја бројка? Вамо 22, 20, 15. Кои ги имате? 9. 22 Менка, 20 Христо. Лилија, ти? Нешто? Број 19. Не знам. Лилија? Би сакала да е сино. Па се надам ја во тие сино. Ајде, отвори. Лилија, отвори ја кутијата. Така е, само 100 динари. Браво. Одличен старт. Продолжуваме. Сини, само уште 3, да ги исчистиме. Па и треба да ги очистиме. Доста беше така е. Лоша игра. Сега апсолутно. Тој ред горе, дали да го почнеме или да го оставаме. Да, навистина се мерема, ваму никого не отвори. И десно горе, значи горниве никако ти е страф, само долу си отворал. Тројката. Мож. Тројка. Нов е тројката. Добро, да отвори, ајде. Тој ми е една врста колега, се запознаме и надвор, новиот Владо, тројката. Ајде, што дозна за Владо? Па гледам таму такси возе, тоа возач, колега. Владо, представи ни се. Јас сум Владо Стојковски, од Скопје, поточно од Чаир, женет, 30 години веќе во брак, два сина, со работа на такси. Так, затоа рече на никој начин колега. Има ли нешто сина во старт за овој колега? Надвор ми рече дека црвена. Нешто црвена, само... И надвор ми рече така. Го праша, па да видиме. Отвораме? Отвори, Владо. Ајде, Владо. Ајде. Добро е, само 4000, одлично. Одлични две кути, бараме одлична понуда на банкарот број 3. Уште со тоа што ќе отвориме, така е. Уште една убава ниска сума. Чекај, Кире, 11-ката преска милионот, може пак да е милионот. Кире, со тебе завршиме, Кире. Добро, како? Од овие горе виста. Па дај па, да, му преостана, оти веќе нема, горе, горе, да, лево, горе, горе доле, долу се скоро сите. Мора освен спира. Сега малку е потешко. Него ше оваа да отвориме сина, па после... Ке му ја мислиме. Господ напред. Така е. Па ја тама викам. Надјал 17-ка. Ако... Или 6-ка. 17-ката јуле. Исте ти шо мислиш? Ристе се знаеме, највише се дружеме на двор. Аха. Ајде, Ристо, отвори да видиме. Ристо вели не, не ти велиш да. Не правиш ајде, слободно. Ајде, Ристо, отвори ја кутијата. Отвори слободно. Отвори ја. Ајде, ајде. Милионот е во игра. Милионот во игра, ајде. Тој не, не вади. Што му се запна на Ристо, која веќе ти кажа дека... А што а? Знам? Што се запна? А не може да биде свеселило. Тоа ти е тоа. Милионот ќе биде. Милионот ќе биде, што се. Тоа е најбитно. Во секој случај ќе имаме убава понуда. Помуна, да. Во секој случај убава понуда ќе имаме. Тоа да не те секира. Јас само сакам да те прашам, зошто те викаат Которец? Е, па тоа, јас, нели, преска нагласиме од Крато, аха. Тамо ги викаат Шопје. Шопје, нели, тамо аха, Крато добро, ги викаат Шопје. Добро. А тоа село, кај што сме ние Станјевци, се вика селото, аха. Тамо живеат Которци. И ние, нашата фамилија, три фамилија, беме од
потекло од Кратовско, цели вен тамо. Така? И Которско, тоа село Которец, и така ме викат во селото градот. Селото се вика Которец? Не, селото се вика Станевци. А што е Которец? Разбирам. А вас се викаат? Вас се Которците. Автобусот ќе одеше до Повлешенци, од Куманово до Повлешенци. Добро? До Повлешенци са Шопје. Аха. Од Повлешенци надоле се Которци. Которци се тие село се Которци. Така ве викаат Которци. Да. И затоа во гранит ме викаа Которец. А од кај тоа потекло Которци? Од кај потекло? Тие се Овче поле, тие село. Станевци, Дјуѓанци, Неманјеци, Ранчинци, тие така, тие се Которци село. Или има и Которска ношња. Аха. Така ги викаат Которци тие. И ти остана Которци. Во гранит ме викаат од Которци, а во селото Шопје не викаа. Аха. А во гранит колегите и другите вработени Которци. А нашиот банкар сега се вика: "Добро бе, овие супер извадија 250.000, ама буште милионов да го извадеа, ништо банкар, него го чуваме до крај, а ти сега ќе ни дадеш една сосема пристојна симпатична понуда. Со милион во игра." Слушам. Точно сум знаела што мисли, понудата изнесува 30.000 денари. 30.000 денари. Сега ни напред, ни назад. Терај, терај. Вози. Што значи тоа ни напред, ни назад? Вози, вози. Синот постариот ме рече, вика, до 30, ако стигнеш, вика, зима и бегај. А оваа сопругата, она, малку по... И она поише располага со парите, вика, тере до 100, 120. Не се поише треба. Поише треба, да. Ама има, дал Господ, има, до сега не сме биле така, така. Загрозени. Дај Боже, има, дај Боже. 35.000 ви се во игра, 100.000 ви се во игра, цел милион ви е во игра. Ајде, имаме поголеми. Имате уште многу за играње, да, се согласувам. 30.000 денари кажеш, дали понудата важи? Не важи. Понудата не важи. Браво! Браво, Ангел! Без многу размислување реши. Едноставно, да, нема да... Да, да. Па имаме доста... Да. Не значи оти нема да ги отвориме сите тргови и соките. Абсолютно, така е, меѓутоа не размислуваме така. Размислуваме дека нема да ги отвориме, играме заедно против банкарот. Добро ни оди. Четврта рунда со надеж дека ќе продолжиме како што игравме до сега. Повели. Девојките се договараат. Почнуваме во оваа страна. Ја викам ота 17-ка или 6-ка. 17-ка или 6-ка? Надо вика 17-ка или 6-ка, па ти како сакаш? Ти како сакаш? Па разгледај. Тие велат 17-ка или 6-ка, а вие треба секако 3 да отворите, девојки, така да? Да, да. На 17-та свадбата не беше. Ајде, Јулија, да видиме свадбата. Дали била среќна? Свадбената 17-ка. Да. Јуле, отвори ја. Хвала. Браво, само 3.000 денари. Одлично. 14-ка на Ева роден денот. Чека со роден дените. Со роден дените малку му е страф. Да. И Марика е нешто... Опасно е. Опасно е. Па сеја 6-ка. Они те рекоја 6-ка и 17-ка. Не, он како сега? Ако даде. Ајде и 6-ката стојна да видиме. Сестрите се слагаме добро вака. Сестрите се согласија да биде тоа. Стојна кутија број 6. Стојна отворија 6-ката. Ја се согласувам. Ајде. Ајде стојна да видиме. Согласи се со нешто ниско стојна. Ајде. Ти ветува, еве, со раката. Ти вети дека ќе биде 100.000. 100.000. Се насмеав заради реакцијата на твоите сестри. Милионот е уграј. Милионот нека остане по... Така е. Меѓутоа, доброто е што милионот остана во игра. Имаме уште една добра кутија за добра понуда. Да, да. Сега да ја погодиме. Више вика не кажува. Сестра. Добро, сега да. Ајде, ти си размисли. А во 6-ката јас отворив предходните милион во 6-ката и во 16-ката милион отвори. Добро, види си ти како ти. А овие навака. И 11-ка не е средна. На крајот на денот ти овде си играл, по-добро знаеш. И 11-ка е... Ангел, 11-ка зашто не? И таа ни е срекна, тога и се селевме во куќата. Спира и он као мене малко намуртен така.
Му гледам се смее под мустачи, ако нема мустачи. Ај спири да видиме 11-ката. Да видиме. Шо ќе каже? Бројот 11, спири го прескокнува скоро цела емисија и сега му дојде редот. Дали сгрешија или беа во право што го прескокнува, ќе да знаеме сега. Спири отвори кутијата. Само 5 денари, браво! Одлично, одлично. Само две сини во игра. Јао ше прегеска ти реко види најска да Значи, Кирил вели дека си изгрешил прејеска, требаше спири да не го прескупнуваш. Е, па сега. Но, добро. Не, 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 сепак е одлично. Еден аплауз, милионот е во игра. Така што сега е време кога ќе го ја чекаме убавата понуда на банкарот, која што можеби ќе не залаже да ја прифатиме, а можеби ќе не натера да продолжиме. Време е за некоја интересна приказна која што ти ќе ја избереш. Зашто би ни раскажувал да не сакаш ова со автомобилот, со жената? Па таа е малку така поинтересна. Не е многу интересна, мајде. Кога се земав со жената, знаеш, млади кој млади, она уште помладата, тогаш 17 години, да. Немаше ни 18, што вика нема пълнолетство. И во Охрид, тамо беме на терен, работиме. И за Свети Наум, патот го правихме, носиме тамо со камион, јас носам материјал. И нели патот беше тесен, тие машинјата се стеснува, тамо сите сте биле према Охрид тамо. Иде една господја од тамо со Мерцедес, значи, германски регистрации. И јако... Джентлмен, како... Джентлмен, знаеш, ја блендирам со камионот и ја пропуштам. И сообраќајно воспитан, да се разбереме, тоа е пред се. Да, да. И ја пропуштам ли ја да пройде она прво, јас застанувам, а господјата со мене се вози. Аха. Да, Радмил со мене се вози. И, пошто ја пропуштам, таа ми дигна рака. Се заблагодарува. Се заблагодарува и проаѓа. И само што го пројдов на бочите натака, кога рече која ти е важна, ти дигна рака, која ти е важна. Радмила, кажи, што размислуваше тогаш во тој момент? Тога јас дете и прв пат излегувам што се вика од дома. Да. И викам, која ти е тебе таа што те поздравува? Ти поверували која ти кажа дека случајно или ти држиш? Никако, не, тоаш беше многу љубоморна. Првите години многу љубоморна. Ти ме лажеш, таа се познала, затоа те поздравува. Затоа те поздравува, значи имаше љубоморни сцени. Да, да, да. Кога престана љубомората? Како го реши тој проблем со? Откако почнав да работам? Да. Добро. 84-та. Дома, со така, додека си дома и не правиш ништо, така е. Кој ќе излезеш? Почнав на работа, еден колега, друг колега. Така значи. Да, да. И тога и престанам да го морам. Така е. Еден аплов за искреноста. Така е. Се согласувам. Си велиш замисли овој да ми вика кој ти овој сега колегава тука седи што не го правиш муавет. Така е. Банкару. Редко искрено вели банкарот. Браво за двајцата. Така е нормално. Така? Така. Банкарот вели, ќе беше многу пубаво вие студија да не ги отворевте. Се уште е симпатична понудата, но вие одлучете. Колку ви е симпатична, од вас зависи. Со милион во игра, понудата на банкарот изнесува 48.000 денари. Ако ги одбиете, никако не смеете да го отворите милионот, кој што може веќе и него. Ама ако не... Много да не се во коме, бе. Убава паричка. Абе, ја викам на уште една. Радмила сака уште. Абе. Е, па сега среќа е тоа шо. Не, не. Радмила, може би затоа што не играла, па не видала како се гори овде. Уште една случка да кажам за Радмила. Аха. Сега кога требаше да снимам, почнаме со снимањето, имав еден орев по дворот. Аха. И викам, ајде да се качам јас орево да го очистам, да го очукам орево, знаеш. И вика, а да не се качам, оди прво земи пари, вика, па после не може да А ја викам, може да паднеш, вика да скршиш ногу, па не може да одеш. А ја викам, што се запне Радмила, не кажува ме, не кажува е она, види ја што. Да. Види многу, уште еднаш, многу искрена жена искрена, имаш. Бараме искрена жената. Во право е. Сега да се уперен, искрена и
со фамилијата супер сме, до сега нема скарани. Много добра. Искрена и добра. Што мислиш како сестра е, рачунаме. Секоја чест. Штом сестрите, золовите. Золови сме. Вела дека е снашката добра, тоа значи дека е навистина така. А 48 милиарди денари добри ли се? За мене не се, па сега. Не, па добри се, не. За Радмила не се. А, да, уште е... Шо да прави, Калина? Ја така викам. Па не знам, он си знае како сака. Ја викам да си ја викам да си ги земе. Да си земеш? Како сакаш? Два на два сте сега. Внуците ги и реков, ако земам повише поголема сума по пола, ќе ви дам вас. Пола нешто со сопругата да прошетаме. Ама и 48 долар. Не сме многу лако милија за пари. Може да ме прашли. Дефинитивно. Дефинитивно. Милионот е уште во игра, може би во твојата кутија, може би ти го продадеш рано, но тоа е што е. 48 милијарди денари кажеш, дали важи? Важи. Понудата сепак важи. Понудата важи, прифатена е, а ние не интересира дали продававме ефтино милион. Ќе видиме дали беше во право Радмила, ако ти каже да продолжиш. Одиме со предпоследната рунда. Што како се одвива ситуацијата оваа сезона? Ајде, кецот. Елизабета. Отвори ја. Милионот е во игра, продолжуваме. Ај 14-ката, Марика. Марика, отвори ја кутијата. 10.000 милионот е во игра. Ое. Ако сега не го погодиш милионот, пропуштевме одлична понуда од банка. 16-ката. Која ти беше следна кутија? Ја отвораш. Ајде, очисти ми таа горе, Златко. Значи, ако сега не е таму милионот, пропуштевме навистина убава понуда и беа во право Радмила и Калина, но не послушавме, но ако сега го отвориме милионот, на време сме се откажале. Која ќе да знаеме што има таму? После реклами. Одме со реклами, така е. Аплоус е за ово убаво друштво што ги имаме овде вечерва во Сели нешто. Тука е Ангел Костенски со неговата сопруга Радмила и двете сестри Наде и Калина. Играат заедно, помагаат, му асистираат, му предлагаат и така натаму. Тој се пак реши, иако беа Наде и Калина, против, не Наде, пардон, Радмила и Калина, да ги прифати, прифати 48 јери динари. Но ако во 16-ката кај Златко нема милион, пропушти убава понуда. Златко, твори кутијата. А ти кажам со среќа, че не е. Кој рече не е? Јас. Еден аплоуз за Дамиве. Значи, не искоментира во контекста, бе, не е, као не е таму милионот. Каде е милионот? Овде е. У 12. Тука негде во ви. Не е ли кај него? Не. Не. Не, овде. Значи, девојки, бевте во право да ве послушаше. Сега, навистина, ќе имавте една убава понуда за размислување. Бидна. Тоа е здравје. А јас имам само едно прашање. Само е и има дупло. Златко и Кирил, они мора да направат права ревизија на ово што се случува и да дадат своје мислење. Причекайте малку. Друго сакам да те прашам. Се качи на оревот или не се качи во меѓувреме? Не се качи, не. Не се качи. Браво! Не се качи. Мој совет е да не се качуваш. Се качи после, после се качи. Не, немој да се качуваш. Е така. Добро, фала. Немој да се качуваш. Ќе си најдеш некој друг начин или така, некој помлад, немој ти тоа, так ти работи пореви, тоа не ти треба. Во право е, господја, се упорно Надеја викам, Радмила. Така што, драги мои, милионот за жал, овој пат велам за жал. Ама велам фала Богу, што знаете колку ми е убаво што го гледам толку, скоро цела емисија. Понуда пропуштивме, но пропуштивме ли уште повеќе пари? Ќе дознаеме после оваа рунда. А сега, наместо 48 милијарди денари, понудата ќе беше... Колку? Во реков. Реков мен. Во право бевте. Бевте во право, оти наместо со 48 милијарди денари, ќе се отидавте со 105 милијарди денари. Еден аплауз. За одличната игра е аплаузот, но криво ние што не ги взимаме. Навистина ми е тоа? 48 милијарди денари е продадена оваа кутија со број 10, во која што има 20 денари, 5050 или може би цел милион. Луѓе, играме последната рунда. Ќе остане милионот до самиот крај? Дознаваме сега. Ангел,
целиот ред го остави горе. Зошто? Па нема некој значе 15-ката, кога тргнав навака ми се јави еден колега, Митко Егејас, да го поздравам. Значи, шува ја четворката и 15-ката. И така немаше некој, ајде сега... Чекај вака се, добро, доколку играше? Ја чуваше ли 15-ката? Тебе сега, пример, нели си одбил? Па не, заборев да ти кажам. А? Заборев, а ти требаше да ја чувам 15-ката. Добро, ма ја сочува? Да, ја сочува. Ја сочува? Да. Како би играл сега? А овие 9-ка, 22, 12-ка, што ти значат? Тие немат некоје значење бројче. Ајде, повели. Ај 15-ката да ја, може да е милиона тамо. Да не нервира повеќе. Раос. Пријателот треба да го частиш. Без разлика, дали си запамтил или не, било право е еден аплауз за пријателот кој што погоди. Браво. Добро е што 15-ката остана во игра до овој момент. Добро и толку не е криво Шикиш. Така е, така е. Сега за само за 105.000 не е криво. Која е следната? Ај Данка 9-ката. Кутија број 9. Данка отворија. 50 денари. Што иде имаш во твојата кутија е нешто многу ниско. Да, да. Менка 22. Кутија број 22. Менка отворија. 20 денари, 5000 денари остана во игра. Она што е интересно и битно во случајови да споменеме е дека оваа 10-ка сме продале многу убаво, а можевме да ја продадеме фантастично. Да. Во неа има минимум 1000 или само 5000 денари, колку и да има. Многу е ниска. Убаво ја продадовме за 48, но можевме за 105. А 15-ката веројатно на почетокот и текна, после ја заборави, ама битно е дека дека остана до крај, да, до крај и тоа ти донесе и убава понуда, и убава сума, да, и се. Битно на крајот не ни е криво, да, дека сме пропуштиле милион. Но, да не заборавиме, 23-ката е се уште во игра и активна. Да, ќе видиме. Добар дил ти направивме. Вели банкарот, доколку продолжеше сега, вели ќе си одеше со само 3000 денари. Да. Тај ствара најниската се извинувам. Извинувам, што наистина голема штета, со оглед на тоа добра игра. Но 3000 денари, како и да е, ти си ги зема или парите кои што сакаш да ги земеш. Така што Ангел отвори кутијата, да видиме за колку зема 48000 денари. Повели? Може тоа подарочето пред да отворам кутијата? Може. Ајде, да. Како ќе каже сопругата, така ќе биде. Никако поинаку, а? Радмила? Сликичка. Ако благодарам некој... Нуката. Она ли го правеше тоа? Нуката од това сестра го правеше. Секоја чест. Ајде, ме молам еден аплоз. Едната страна Лило, другата страна јасо со торбата за парите. Али доволно. Ова сме јас и ти насликава. Да. Чекај да видам. Леле, како се вика внуката? Катерина, Кате. Кате, па секоја ти чест, драга. Па ова тука ќе си стои. Ја ви оставил ова тука горе. Меѓутоа, горе спречи. И еве, Кате, ова што си ни го пратила, ќе стои овде. Секоја чест, благодарам. Една убав аплоз за Кате. Благодарам за вниманието. Вистина убаво. Повели, отвори кутијата твоја. Таму има 5000 денари. Кај Фатмире, што ја чувавме до крај, само 1000. Ајде, Фатмире, отвори кутијата. Да видиме и одиме по 23-ката. Повели, Ангел. Ајде, Радмила, оди по 23-ката. Радмила. Оди бе, ајде. Ајде, прошетај малку, прошетај, ајде. Ајде. И она не брза. Вака не брза, цел живот се убрзај. Така е. Само полека. Ќе стана и дојде, сега ќе стоиш со него до крај, ќе ни кажете што ќе планирате за 23-ка. Не те послуша предходно да ја одбие понудата и да си земете повеќе пари. Увек ја слушам, она го има јаки од гласа. Да, слуша, меѓутоа сега, само сега не ја послуша, изгреши, гледаш. Што мислиш дека му донесе на супругот? Мислам исто. Исто му донесе. Калина и Наде?
Што има во 23-ката? Ја мислам двојно. Двојно? И јас двојно мислам. Сестрите мислат двојно, сопругата мисли исто. Што мислиш ти? Бонус. Бонус. Што да правиме? Ја играме ли? Не. Мислиш не? Не. Пошто одамна немаше ништо. Да, да, како се одвива ситуацијата, Лила, пред овие игрите на неколку мисли? Ова се вика стравот, лозијето го чува. Да. Може да ме прашиш. Да прашувам? Да, може ли не ја да ја прашам? Може да. Ајде. Радмила, 48.000 динари во замена за кутијата број 23. Кажи дали важи? Не важи. Отвори ја кутијата. Ајде, отвори. Дали сгрешивте? Дали на време рековте не важи? Исто е. И беше во право. Браво, секоја чест. Секоја чест и благодариме. Сега можеш да седнеш, Радмила, на место, затоа што ни помогна околу отворањето на 23-ката и се покажа како присуството на твојата супруга и влијанието што го имаше, убаво делуваше и ако можеш уште подобро со 105.000 динари. За крај? За крај, поздрав до придружбата, до внуците, 4 внуци, 2 машки, 2 женски, знаете, синовите, брат ми е во Зрењанин, фамилиите, внуците во Англија, братот во Свети Николе, баба ми, мајката на сопругата, во Штип, тајфата народна, Бог да ја просте, тајфата од Штип е на жетоа. Е, тоа е, сите во село Станевци ме караа тамо, што не се ги поздрави посол. Еве, сега има можност да ги поздравиме сите. Поздрав Станевци тамо, колегите од Гранит, бившите колеги. И така, на колегите овде кај пожелувам се најубаво да се дружиме, пак да се слушаме и после емисијата. Тоа сигурно, да. Тоа сигурно. И многу подобро игра од мене. Беше одличен, можеше да биде испуште подобро, но нас не е битно следново. Имаме неколку причини да бидеме задоволни од твојата игра. Зошто? Скоро док пред крај го чувавме милионот, што одамна се нема случано и убаво за сите нас. Второ, си продаде ефтина кутија одлично. И трето, можеш уште подобро да ја продадеш, но што е тука е, битно е дека сме задоволни. 5000 ги продававме за 100, не, пардон, за 48, можеме за 105, ама за 48.000 динари. Благодарам, Кирил, што беше тука. Дали сгрешив пак? Пак сгрешив. Ангел, Кирил, ти престани да се мешаш. Благодарам, Ангел, што беше со нас. Секако на твојата убава придружба, која што на вистина ти беше од помош. Ви благодарам што бевте тука со нас и секако благодарам до сите наши редовни гледачи, кои што ја вечер беа со нас, на Вива, на Ангел. Но, ете, си одиме сепак со убавите 48.000 динари. Убавите со сито, се гледаме утре. Чао, чао.